Долго го слушавме вресокот од гневните негодувања што се разливаат од сите страни за да прозбориме. Очите ни беа отворени. Видовме како непријателот се подготвува и се крева, но знак за тревога не дадовме. Го оставивме народот сам над себе да бде и да стражари. Но народот не спиеше. Тој се наоружа и за жал се раздели како две армии, како две војски со разгорени страсти за внатрешни непријатели на републиката. Едната од таквите фракции повеќе ја нема. Да победеше ЕБР, републиката сега ќе беше во хаос и деспотизмот ќе надвладееше. Острицата на законот ги пресече тие предавници и заради постигнување на правата цел, тие предавници ги нарекуваме со името кое им прилега. Тоа се тие таквите. Оружје на републиката е стравот. Сила на републиката е доблеста. Доблеста затоа што стравот без неа би станал убиствен. А стравот заради тоа што доблеста би станала немоќна. Е заради ова наше пропагирање на ваквото застрашување, тие викаат дека тоа е оружје на деспотството. И ако така би се владеело со стравот од правдата, тоа би било деспотизам. Добро, ајде да речеме дека е деспотизам. Но е деспотизам на слободата над тиранијата. Е сега, оние велат дека ваквото застрашување само шири страв и ништо повеќе. Тие не се задоволуваат само со разоружување на тупаницата на народот. Тие се обидуваат дури и најсветлите извори на неговата сила да ги подкупат, да ги затрујат со пороци и подкуп. Е, тоа е најпоганиот, најотровниот, најопасниот напад на слободата. Затоа што порокот, тоа е кај новиот жик на аристократијата. Во една република, порокот и подкупот не е само морален и политички злостор. Порочниот и продадениот граѓанин е истовремено е и политички противник на слободата. Веднаш ова ќе го разберете ако само се сетите на сите оние луѓе кои доскоро живеа во шупи, во мансарди, и ќе видите како тие веќе се возат со скапи пајтони, блудничат со некогашните маркизи. Ќе видите како законодавците, народните избраници се расфрлаат со пороците и расипништвото на некогашните дворијани. Како малку по малку веќе ги прифаќаат правилата на така нареченото отмено однесување, се расфрлаат со досетки, нели, и го острат и истакнуваат својот грамити уметнички вкус. И кога ќе видиме дека тие, грофови и маркизи на револуцијата, на преродбата, веќе се заседнати со раскошни гозби, се женат со богати жени, имаат слуги, обезбедување, носат скапи костуми, е тогаш, со право ќе се запрашаме, дали тие го опјачкаа народот? Чинам дека нема потреба да додавам повеќе детали за преродбениците кои со зборови ги насликав. Со ни веќе е завршено. Значи, нема договор, нема примирие со луѓе кои го опјачкаа народот и се надеваат дека тоа пјачкосување ќе биде заборавено. Нема примирие, нема договор со луѓе за кои што преродбата, за кои што надежта, за кои што републиката е спекулација и бизнис, а револуцијата е само занает. Благодарам.